По долгогодишното опустошување на територијата на Македонија од страна на германците со многу загубени жртви, датумот 9 мај 1945 ќе остане значаен и голем ден за македонците. Ден кога македонската војска сурово се спротиставила на германската војска, со што успеала да зароби околу 35.000 германски војници. Македонскиот народ, македонската народно-ослободителна војска се устои се спротистави на елитната германска војска на која при нејзиното повлекување од 1945 година и нанесе тешки загуби со тоа што иствари од борба над 60.000 војници и зароби околу 35.000 германски војници. Со пробивот на германскиот фронт конечно беше зададен и последниот удар на окупатор. Во составот на тогашните југословенски сили беше вклучен и 15-тиот македонски корпус. Во тие битки рамо до рамо со македонецот се боря и србинот, црногорец, влахот, турчинот, албанецот и ромот. Сите сплотени воедно беа непобедени. За време на Втората светска војна загинале над 50 милиони борци, меѓу кои цивили. Во тој период Македонија дала 25.000 млади жртви. Тие 25.000 млади жртви всушност придонеле за создавање на своја сопствена држава. За време на Втората светска војна во светот загина над 50 милиони борци, меѓу кои цивили. Половината од тоа се во Европа. Македонската народно-ослободителна војска од 1941 до 1945 година даде преку 25.000 млади животи. Тие 25.000 никош да не се заборат од живите борци, зашто тие создадоа државата со име Република Македонија. Тие за прв пат после војната отворија школи на свој мајчин македонски јазик. 9 мај треба да послужи и како потсетник дека фашизмот во Европа и во светот никогаш не е вистински искоренет и никогаш не е поразен и дека против него треба да се бориме и ден-денеска секој ден. Денешниот ден беше обележан со положување на свежо цвеќе пред алејата на загинатите борци. На настанот присуствуваа представници од локалната самоуправа, политички партии, делегации, здруженија и пријатели.